Ja sam Irina Vilevska, po profesija farmaceut, odnosno magistar po farmacija, sobstvenik na firma Omega Research, koja proizvede organska kozmetika, poznata pod brendom Omega Raw Energenic Cosmetics. Уште како дете сакав да бидам медицинско лице или фармацевт и сонував дека имам моја лабораторија што ќе се вика Омега. Бидејќи самиот факултет има на располагање многу лаборатории, најчесто ги користев за експерименти, таму некако се роди идејата за започнување на за производство на органска козметика, односно мој пријател дојде до идеја дека може да направиме крема која што нема да загреваме. И почнав да истражувам на таа тема, направив свој формули и веќе по една година отворив мојата лабораторија Омега. Ние производуваме жива, односно ро козметика. Почетни материјали од кои потекнува се најчесто јадливи, например, живи сокови, зеленчук, овошје, масла, хербални мацерати, путери за тело. Самата опаковка, самиот начин значи, на кој ги пакуваме производите, ги пакуваме во стакло, затоа што сме еко-френдли и социјалната работа која што работиме. Значи, ни употребуваме субстанции кои што се испитувани на животни и исто така се залагаме во борбата против ракот на дојката, заради тоа што нашата козметика нема парабен, а парабенот е најден во многу од тумурите на градата. Да, има премногу работа еден производ додека се направи. Значи, доколку би почнале од цел процес како ние се ги подготвуваме суровините до крајниот производ, некад би било 3 до 4 месеци работа. Меѓутоа, крајниот процес е самиот процес кога веќе ќе ги имате суровините, е многу лесен, некад за половина час се приготвува производот, не се загрева. Значи, тоа е главната работа која што ги задржува, значи, например, витаминот С. во самиот состав. Така да и од таа страна, од еколошката страна сме покриени заради тоа што не трошиме многу електрична енергија, нити пак имаме отпад кој што би го загадил, би го загадила животната среда. Да се пробие на пазарот, тука ќе кажам дека е навистина тешко, заради тоа што не само што влегувате со нов производ, сепак и самите предприемачи се малце скептични кон вас, вие сте нови мала фирма. Меѓутоа, веќе го шириме пазарот, значи може да се најдат во поголемите аптеки на Зегин, во Зегин Healthy Food, значи во Биокулт, продавниците на Биокулт и локални продавници за здрава храна. Еколошките и органските производи надвор се многу по-развиени, веќе ги продаваме нашите производи во Полска и Чешка и во Канада и најдобра излезност до сега имаме во Канада. Производството сепак ќе се го задржам во Македонија заради тоа што е многу лесно да се добијат суровини, како што веќе кажав, природата е премногу не надарува со суровини од кои што може да правиме козметика, меѓутоа наш следен чекор е да направиме онлайн сайт и фри шипинг за целиот свет, така да планираме нашите производи да бидат достапни наредната година до сите земји на светот. Кога си има идеја и кога си има визија за ништото како да се направат и кога сте 24 часа внесени во тоа како да го изнесете, односно како да го реализирате, не е тешко, нити пак се потребни кој знае колку многу средства, само потребно да се најде правиот пат. Јас ги охрабрувам сите млади кои што имаат идеја да веруваат во неа и да најдат начин да реализираат. На страна од сите негативни работи и сите што ќе ги слушаат дека може би не е време, дека може би се премногу млади, дека може би не е државата за тоа, сепак мислам дека секој може да се реализира својата идеја и да успее.